Во општина Кривогаштани беше поставен камен темелникот за новата инвестиција вредна 1,5 милиони евра. Инвеститор е домашната компанија Доел Стефан, која планира во погонот кој започна да се гради во индустриската зона кај населеното место Славеј, да преработува зеленчук и овошје. Фабриката ќе се простирала на површина од 3000 метри квадратни, а се планирало градбата да заврши во текот на летото 2017 година. За почеток ќе се вработеле 50 луѓе, а било планирано во иднина таа бројка да достигне околу 100 вработени. Започнуваме со градба на халата која што ќе биде сместена и дел од коморите и дел од производниот процес, што значи зеленчукот кој што суровината ќе ја откупуваме од индивидуалните земјоделци, тука ќе ја земаме, ќе ја преработуваме и ќе оди во готов производ. Оваа инвестиција е многу важна за нашата општина, посебно за производителите на зеленчук, кое што навремено ќе им биде откупен зеленчукот, исто така и цените ќе бидат нормално повисоки, бидејќи откупот ќе оди регуларно како што треба. Се ни е договорено надвор, значи, од Македонија за европските пазари и дел нешто имаме за амерички пазар, кое што имаме потпишани договор за готов производ околу 1 500 000 килограми замрзната пиперка. За 15-тина дена пак ќе стартува со работа погонот за преработка на зеленчук и овошје на фирмата Бакалески Промет. Инвестиција вредна околу 1 милион евра. Оваа фабрика се наоѓа исто во населеното место Славеј, во старото училиште, и за почеток таа компанија планира да вработи околу 30 лица. Ќе откупуваме исклучиво пиперка, корнишон, зелка, феферона, а од следната година планираме да почнеме и дел со овошје, слива, праска и така натаму. Нашите производи ќе се пласира исклучиво на америчкиот пазар. Па оваа година, прибидејќи сме на почеток, планираме да почнеме со околу 500 тона на зеленчук, па следната година се надеваме дека тие количини ќе се зголемат. Суровината исклучиво ќе се набавува од нашиот регион. Покрај овие две инвестиции, пред неколку месеци исто во населеното место Славеј, компанијата Везе Шари зеде под концесија 550 хектари државно земјиште кое што го засади со пченка, а планира тука да отвори фарма за добиток, кланица за бикови и сушара. Инвестиција која што се планира да достигне 3 милиони евра за 4 години. Ова е трета инвестиција од земјоделскиот сектор која што во последнава една година се реализира во општина Кривогаштани. Вкупно овие три инвестиции чинат околу 5 милиони евра, а планирано е на почеток во нив да бидат вработени околу 100 луѓе. Заедно со веќе постоечкиот погон стар неколку години за преработка на зеленчук, во општина Кривогаштани функционираат четири вакви фирми чие што производство е претежно наменето за извоз. Капацитетите на сите овие четири фабрики значат многу за економијата на општина Кривогаштани и поширокиот регион, бидејќи во тој дел ќе се работи не само за вработување на локалното население, туку бенефит ќе видат и самите производители на земјоделски производи, кои во секој случај цената на самиот производ ќе биде за повеќе проценти повисока, бидејќи се работи за фабрики кои што директно ќе ги откупуваат од самите производители. Поради зголемениот интерес на инвеститорите, општина Кривогаштани веќе донесла решение за проширување на постоечката индустриска зона кај Славеј, а ќе се формирале и уште две нови, едната исто во близина на веќе постоечката зона, а другата кај населеното место Боротино.